Крени раце високо, шири, шири, широко. Крени раце високо, шири, шири, широко. Ај со раце плес, плес, плес. И со нозе троп, троп, троп. Ај со раце плес, плес, плес. Вака ечеше дворот во јавната општинска установа Библиотека Искра во Кочани, денеска предпладне од детскиот џагор, песните и љубопитните погледи. Децата од детската градинка Павлина Велјанова, клон 3, денеска беа гости на вработените од библиотеката. А таму, во холот на библиотеката, децата беа запознати со функционирањето на детскиот оддел, им беа прочитани неколку детски приказни, а во разговорот со вработените беа љубопитни и поставуваа многу прашања. Ваквата активност е во рамките на Неделата на детето, која ја одбележува и Кочанската библиотека во соработка со детската градинка Павлина Велјанова, за што директорката Сузана Ѓоргиева истакнува. Деновиве имаме организирана посета од страна на големата група дечиња по повод Детската недела, која вообичаено се одвива секоја година. Преку овие средби со најмалите читатели, се надевам идни читатели и најмили, всушност ја спроведуваме и нашата основна визија и мисија на работа на библиотеката и остварување на нашата цел да уште од најрана детска возраст ги приближиме дечињата до книгата и обратно книгата до нивните рачиња, да ја користат и да го исцрпуваат богатството од книгата и од нашата библиотека. Средбата со вработените од библиотеката децата ја продолжија и во убаво уредениот двор, каде што им беа доделени пригодни подароци, а пак тие за возврат испеаја неколку песнички со што покажаа колку и како научиле во престојот во градинка. Беше вистинско задоволство да се биде со децата и вработените во јавната општинска установа Искра во Кочани, во рамките на Детската недела, која веруваме на сите ќе им остане во долго сеќавање. А разделбата изгледаше вака.